Ги следат случувањата, но засега нема да превземаат конкретни чекори, откако првата антикорупционерка, која е осомничена за оддавање службена тајна, објави дека останува на функцијата, двете најголеми парламентарни партии моментално не планираат да бараат нејзино разрешување. Од владеачката партија велат, ако било кој функционер е опфатен со кривична истрага, нема да биде толериран. Ќе почекаме да видиме како ќе се изјаснат и другите членови на Државната комисија за спречување на корупцијата, но таквото однесување, каде што некој актуелен функционер е под истрага за сторено кривично дело, нема да го толерираме. Опозициската партија пак ќе го чека исходот од постапката која јавното обвинителство ја води против Димитровска. Од тоа ќе зависеле и нивните следни чекори. Најсоодветно е прво да видиме што ќе покаже истрагата. Ја почитуваме презумпцијата на невиност и внимателно ги следиме сите информации досега. Врз база на тоа ќе носиме понатамошни одлуки. Според Законот за спречување на корупција, претседател или член на комисијата се разрешува ако тој е осуден на затвор повеќе од 6 месеци, неоправдано отсуствува од работа, ги прекрши правилата за спречување судир на интереси или ако е изречена забрана за вршење професија, дејност или должност.